Слушате Пелагониска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. По повод 60 годишнината од театарскиот фестивал Војдан Чернодрински, четворица добитници на наградата за животно дело. Во работна посета во Прилеп и на капацитетите за управување со отпад, денеска шведскиот амбасадор во Македонија. Започна реконструкцијата на водоводната мрежа на дел од улицата Кузман Јосифовски во Прилеп. Утре во Цепенков прво концертно представување на инструментот клави чембало. Времето денеска сончево и топло, од утре дожд. Урбан маркетинг. Шивачка работилница Колори ателје во уличката кај Шарена чешма во Прилеп, улица Киро Пајмаковски, број 16. Телефон за контакт 076 204 820. Колори ателје, кај нас муштеријата секогаш има предност. Нудиме полиси за автоодговорност, зелен картон, патничко осигурување, каско осигурување, имотно осигурување, здравствено и животно осигурување. Ексклузивни застапници сме за истоимената полиса за животно осигурување Протектор, која може да ја добиете исклучиво кај нас. Посетете ги на новата локација, проверете на веб или на Facebook страната Протектор, Друштво за застапување во осигурувањето Прилеп. Телефон 073 555 006 во близина на Чумовчанец. За внимание, почит и грижа на старите лица, контактирајте не денес на 078 430 140. Хомкер Прилеп, Агенција за грижа на стари лица. Урбан маркетинг. Со гласовна поддршка во студиото Гордана Цветановска. По повод 60 годишнината од театарскиот фестивал Војдан Чернодрински, годинава четворица добитници на наградата за животно дело. Театарскиот фестивал ќе се одржува од 5 до 12 јуни со 10 театарски представи во официјалната програма и 5 во дополнителната. Најави денеска Ана Стојановска, директорка на фестивалот. Сакам да ги објавам наградите за животно дело и да им честитам на секој од добитниците. Поради јубилеот, годинава добитници се четворица театарски уметници од Македонија за исклучително посветена работа низ годините. Атила Клинче, Сашо Миленковски, Љубомир Чадиковски и Веби Керими. Верувам дека секој од вас ги препознавате имињата, ги знаете, им честитам од срце и им посакувам уште многу успешни театарски креации. Годинешната жири комисија, повторно се тројца истакнати членови од театарската заедница, театрологот Дарко Лукич, театарската режисерка Аида Буквич и актерката и режисерка Снежана Коневска-Руси. Во работна посета во Прилеп и посета на капацитетите за управување со отпад, денеска шведскиот амбасадор во Македонија Ола Сулстром. Во фокус на посетата на шведскиот амбасадор е проектот Одржливо управување со општински отпад во Македонија, финансиран од Шведска и имплементиран од Салар, и активен во Пелагонискиот и југозападниот регион од 2021 година. Проектот имаше значаен успех во Прилеп со поставувањето на работна група за управување со отпад, развивање регионални и локални акциони планови, залагање за развој на центар за собирање на отпад во градот и обезбедување техничка поддршка за капацитетите за отпад во Прилеп, нов објект за секундарна селекција на отпад, идна постројка за компостирање и постројка за преработка на отпад од рушење. Најверојатно утре пристигнува уште едно од 8 возила кои што јавното комунално претпријатие треба да ги добие во пакетот за регионалната депонија. Не застануваме тука, веќе се почна со изработка на проектот од средствата кои што ги добивме од UNDP за доградба на овој блок овде кој што го имаме како јавно комунално претпријатие и да најавам за прилепската јавност дека овде во иднина би се најдувала во непосредна близина на оваа фабрика би се најдувала и претоварната станица која што треба да биде станицата од која што ќе се
транспортира отпадот од неколку општини овде во близина во регионалната депонија. За почетокот може да кажам дека Шведска и Северна Македонија имаат многу допирни точки, а тоа се особено прекрасните предели, прекрасната убавина на природата околу нас. Веќе сите можеме да го видиме за нас и убавината на Пелистер со врвовите покриени со снег. И токму затоа ова повлекува и своји одговорности. Значи сите ние заеднички имаме одговорности да се грижиме за заштита на оваа убавина, на оваа природна убавина, за заштита на природата, за заштита на животната средина и управувањето со отпадот е клучна алка, значи од целиот овој систем. Од денеска дел од улицата Кузман Јосифовски во непосредна близина на Центарот за култура Марко Цепенков е со изменет режим на сообраќајот заради градежни работи, при што нефункционален е и јавниот паркинг. Во тек се активностите за промена на водоводна мрежа на дел од улицата од кружниот тек кај Цепенков. Денеска на почеток на градежните активности на реконструкција на доводен цевковод ФИ-300 кој што доаѓа од резерварот во Варош, должина 300 метри плюс 140 метри секундарна, примарна 300 метри, вредност 6 милиони денари, од прилика 60 дена за изведба на овој потек, еден од главните доводни цевководи кои што носат вода од резерварот во Варош. Ги замолувам нашите корисници и граѓаните кои што го користат овој потек за движење, за разбирање. Некои 60 дена во договор со изведувачот, предвидувања се дека ќе градежните активности ќе бидат завршени за некои 60 дена на главниот цевковод и уште извесен период од 30 дена за кујчните приклучоци. Нормално, доколку има некои дополнителни активности кои што ги спомна и градоначалникот, времетрајањето на овие активности би било плюс. Утре 7 мај од 20 часот во фоајето на Центарот за култура Марко Цепенков ќе се одржи концерт на сопран и клавир чембало, музиката на европските дворови во 17-тиот век. Тоа ќе биде прво концертно представување на клавир чембалото како инструмент во Прилеп. На концертот ќе настапат сопранот Ана Митоска и чембалистката Јована Топалов од Србија, која за прв пат се представува пред македонската публика. Временска прогноза. Времето денеска променливо облачно со сончеви периоди со умерен ветер од јужен правец. Во Прилеп променливо облачно со сончеви периоди со слаб до умерен ветер од јужен правец. Минималната температура се спушти до 8, а максималната достигна до 26. Од утре попладне следува период на променливо облачно време со сончеви периоди, а наместа ќе има повремени врнежи од дожд. Локално ќе биде нестабилно со пороен дожд, појава на грмежи и засилен ветер. Повремено врнежите ќе бидат пообилни, особено во петок. Минималните температури насекаде ќе бидат над нулата. Временска прогноза. Слушавте Пелагониска хроника, продукција Радио Пела, 2026 година. Уредник Гордана Цветановска, техничка реализација Никола Димески.